Великден. Великден е значаен празник во Македонија, а го слави мнозинството од населението кои се православни христијани. Добро дојдовте во Македонија, каде Великден не е само верски празник, туку прослава на животот, обновата и преродбата. Со недели пред Великденската недела, македонците се подготвуваат и духовно и физички, преку молитва, пост и создавање на прекрасни украси и шарени јајца. Традиционалните црвени јајца, симболизирајќи ја Христовата крв, се разменуваат со семејството и пријателите, заедно со пораки за љубов, надеж и благослов за годината што предстои. На Велики четврток, македонците присуствуваат на свечена богослужба на Светата Страда, додека на Велики петок, во поворка околу црквата ја следат символичната клада во знак на сеќавање на распнувањето Христово. Доцната ноќ на богослужба на Велика Сабота кулминира со палење свеќи и споделување на светиот оган, што го означува Христовото воскресение и победата на светлината над темнината. Конечно во недела на Великден македонците се собираат со своите најблиски на гозба со традиционални јадења, како што се печено јагнешко и многу други јадења и учествуваат во радосната прослава на Христовото воскресение. Без разлика дали во мало село или раздвижен град, Великден во Македонија е време на единство, заедништво и поврзано со Бога, семејството и заедницата. Нека овој Великден ви донесе мир, љубов и радост, а духот на обновата и повторното раѓање нека ги исполни вашите срца и души. Среќен Великден, Македонио, и на сите други кои го прославуваат овој голем ден, нека ви подари Господ здравје, среќа, љубов и нека ги исполни вашите срца и души. А еве што треба да знаете за Великден во Македонија. 1. Кога се слави Великден во Македонија? Великден се слави на различен датум секоја година, бидејќи тоа го одредува православната христијанска црква, користијќи го јулијанскиот календар, кој се разликува од грегоријанскиот календар што се користи во западните земји. Во Македонија Великден обично се слави во април или мај. 2. Кои се практиките и обичаите поврзани со Великден во Македонија? Периодот што води до Великден во Македонија е познат како Великиот пост и е време на пост, молитва и духовно размислување. За време на постот, многу македонци се воздржуваат од месо, млечни и други производи од животинско потекло. Тие исто така присуствуваат на црковните служби и учествуваат во други верски ритуали. На Велики четврток, кој е четврток пред Великден, голем број македонци ги посетуваат црквите за да запалат свеќи и да присуствуваат на богослужбата на светите страсти. На Велики петок, кој е денот на Христовото распнување, многу македонци учествуваат во поворката околу својата црква, носејќи символична клада. На Велика сабота, ден пред Великден, македонците присуствуваат на доцна ноќ на богослужба, која кулминира со палење свеќи и споделување на светиот оган. Во неделата на Великден, македонците присуствуваат на црковните служби и учествуваат на гозба, што вклучува традиционални јадења како печено јагнешко месо, црвени јајца и леп. 3. Кои се верувањата поврзани со Великден во Македонија? Великден е време на обнова и преродба во Македонија, бидејќи го символизира Христовото воскресение од мртвите. Многу македонци веруваат дека Великден представува време на духовно обновување и раст, и тие го користат ова време за да размислуваат за собствениот живот и за нивниот однос со Бога. Покрај религиозното значење, Великден е и значен културен празник во Македонија. Многу македонци го гледаат Великден како време за поврзување со семејството и пријателите и учествуваат во низа обштествени активности за време на празникот. Севкупно, Великден е важен празник во Македонија, кој е обележан со низа верски, културни и обштествени практики и верувања. 4. Кои се некои специфични македонски великденски традиции? Една популярна македонска великденска традиција е боењето на јајцата, кои обично се бојадисуваат во црвено за да ја символизираат Христовата крв. Многу македонски семејства играат и игра каде што ги удираат јајцата едно со друго за да видат чие јајце прво ќе пукне, а победникот ќе добие среќа за следната година.
Друга традиција е подготовката на традиционалните великденски јадења, како што се печеното јагнешко и сладок леп со суво грозје и бадеми. Некои региони во Македонија подготвуваат и јадење наречено пинка, кое е вид на великденска торта направена со јајца, шекер и брашно. 5. Како се слави Великден во различни делови на Македонија? Великден се слави на сличен начин из Македонија, но може да има некои регионални варијации во обичаите и практиките. Например, во градот Кратово, традиционално е луѓето да ја носат својата најдобра облека и да го посетуваат градскиот плоштад во недела на Великден за да учествуваат во орото познато како хоро. Како што можете да видите, Великден е повеќе од само верски празник во Македонија. Тоа е време на здружување со најблиските, размена на срдечни желби и учество во традиции кои се пренесуваат со генерации од колено на колено. Тоа е време за пауза и размислување за смислата на животот и да ја цениме убавината на светот околу нас. Без разлика дали сте во живиот град Скопје или во мирното село, духот на Великден е жив и здрав во Македонија со векови. Очарените украси до вкусната храна, од свечените богослужби до радосните прослави, овој празник зазема посебно место во срцата на македонците. Додека го затвараме ова видео, да се подсетиме дека Великден е време на надеж и на гледање напред кон иднината со обновена вера и решителност. Овој Великден нека ви го исполни срцето со мир, љубов и среќа и нека ви инспирира да бидете најдобрата верзија од себе. Ви благодарам што ми се придруживте на ова патување низ Великден во Македонија. Се надевам дека уживавте во ова видео и ви посакувам среќен Великден. А на сите други луѓе, без разлика дали го слават Великден или не, им посакувам се најдобро во животот и да им бидат исполнети срцата со мир, љубов и среќа. И како заклучок, Великден е важен празник во Македонија, обележан со низа верски и културни и обштествени практики и верување, од постот и духовното размислување на Великиот пост до празникот и празнувањето на Великден. Овој празник зазема посебно место во срцата на многу македонци. Доколку ви се допадна видеото, ставете subscribe или претплати се, кое е потполно бесплатно. Оставете еден лайк или пишете во коментар, доколку сакате видео на некоја тема. За вас може ништо не значи, а за каналот значи многу и би ми било драго да го прочитам и вашиот коментар. Ви благодарам за вашето одвоено време.